Poštovani gledači, dobrovečer. Deneska je 27. avgust 2014. godine. Вие ги гледате вестите на КТВ. И денеска ќе се обидеме да ги одбележиме најважните информации карактеристични за денешниот ден. Советот на Општина Кавадарци денеска ја одржа 19-тата редовна седница. Деталите од расправата ги има колегата Ангел Данов. Советот на Општина Кавадарци денеска ја одржа редовната 19-та седница на која меѓу точките на дневен ред беа кварталниот извештај за извршувањето на буџетот за вториот квартал, одлуката за доделување на 7-септемвриска награда и одлуката за именување на улици во град Кавадарци. На самиот старт на седницата дојде до несогласување меѓу советниците од опозицијата и власта, ги раскара точката за именување на улици, бидејќи пред седницата било договорено истата да се повлече, бидејќи истата сепак беше дел од дневниот ред, а според опозицијата тоа било противделовнички, противстатутарно, демонстративно и ја напуштија седницата. Почитувани кавадарчани, денеска на седницата на Советот на Општина Кавадарци, советниците од власта демонстрираа самоволие, протнувајќи ја на сила точката за именување на улици во Кавадарци. Надвор од законот, кршејќи го и деловникот и статутот на Општина Кавадарци, на иста седница се формира нова комисија, без да се разреши претходната комисија, чиј мандат не е определен со одлуката за формирање на таа комисија. Ние, советниците од опозицијата, не сме против именувањето на улиците во Кавадарци, но сме на страната на почитување на процедурите. Исто така, сакаме да ја искористиме оваа прилика и да го прашаме градоначалникот, зошто бега од седници на кои на дневен ред има многу битни точки, како што е точката за именување на улици и извештајот, односно отчетот за потрошените пари од буџетот на Општина Кавадарци за првите 6 месеци. Сигурно градоначалникот е премногу зафатен со неговите приватни бизнес интереси. Председателката на Советот Горица Пеливанова Вилхелм исто така на пресконференција ја обвини опозицијата дека работи во интерес на политички поени наместо во интерес на граѓаните. Денес опозицијата со напуштањето на седницата покажа целосна неодговорност за потребите на граѓаните. Нивниот гест е целосно неоправдан, бидејќи намерно се пролонгира решавањето на екзистенционалното прашање на граѓаните да добијат име на улиците каде живеат, а тоа е поврзано со нивните основни човекови потреби. Уште еднаш покажаа дека им даваат приоритет на нивните партиски интереси, собирајќи ситни политички поени на штета на граѓаните на Општина Кавадарци. Советникот од СДСМ Сашко Петров пресконференцијата ја искористи да постави неколку прашања до градоначалникот во врска со проблемот со водоснабдување кој го имале жителите на селата Бојанчиште и Куманичево. Мештаните на село во Бојанчиште и село Куманичево веќе две недели се без вода за пиење. Во посета на мештаните со поплаки и жалби апелираат до надлежните за решавање на проблемот со водата. Мештаните сакаат одговор на следните неколку прашања. Зошто се исклучени од водоводната мрежа, до кога ќе трае исклучувањето од водоводната мрежа и дали градоначалникот ќе ги посети мештаните на село Бојанчите и село Куманичево. По пресконференцијата, Советот продолжи со работа без опозицијата. Без дискусија беше усвоен кварталниот извештај за извршувањето на буџетот на Општината во вториот квартал, во чие образложение се наведува дека остварувањето на вкупните приходи по сите основи за првите 6 месеци од годината е во износ од 256.493.716 денари или 37,48% во однос на планираното. Советот едногласно ја даде поддршката за тројцата кандидати што добија подршка од комисијата за доделување на 7-септемвриска награда, највисоко општинско признание што Кавадарци го доделува на свој заслужни сограѓани кои дале особен придонес во неговата афирмација во земјава и надвор. Оваа година 7-септемвриската награда и предлозите кои што беа дадени до Општина Кавадарци до комисијата за празници и манифестации им беше дадена можност на сите советници да учествуваат во изборот. И од сите кандидати со ист број на гласови за 7-септемвриска награда им беше доделена на следните предложени лица: Душко Стефанов, Димитар Каракулев и Тодор Белевски.
Без дискусии беа усвоени одлуки кои се однесуваат на урбанизмот, одлука за измена и дополнување на одлуката за висината на цените за собирање и транспортирање на комунален отпад и информацијата за состојбата со јавната безбедност и безбедноста на сообраќајот на патиштата за првото полугодие од 2014 година. Одлуката за преименување на градскиот плоштад од Маршал Тито во Филип Пети, предлагачот ја повлече од дневен ред со што им се остава на граѓаните да го кажат своето мислење, кое е најсоодветното име што треба да го добие центарот на Кавадарци. По формирањето на комисија, едногласно помина одлуката за определување на имиња на улици во град Кавадарци. Исто така беше донесено решение за именување на членови и заменици од редовите на Советот во комисијата за спроведување на постапка за избор на приватен партнер за доделување на договор за јавно-приватно партнерство за реконструкција и изградба на затворен олимписки басен. Седницата во целост ќе можете да ја следите утре во рамки на предпладневната програма на КТВ. Во критичните стада овци во Тиквешијата процентот на заболени од болеста син јазик достигнува и до 30%. Смртноста достигна и до 15%, вели државниот ветеринарен инспектор Спасе Донов. Тиквешијата не е иземена од болеста син јазик, која забрзано се шири ни стадата овци во околината на Кавадарци, Неготино и Демиркапија. Според изјавата на државниот ветеринарен инспектор Спасе Донов, загрозени се сите стада во Тиквешијата, кои офакеат околу 10.000 овци. Најкритично е во селата Бохула, Кранјево, Конопиште, Гарниково, односно селата Висорамнина, Витачево, регистрирани се и стада во Пепелиште, Војшанци и во Демиркапија. Во најзагрозените стада бројот на заболени овци достигнува до 30%, а смртноста од 10 се зголемува на 15% од заболените. Работените лица од ветеринарните друштва од Кавадарци и Неготино ангажирано работат на дезинсекција на стадата и давање на симптоматска терапија на заболените грла. И покрај големата мобилност на сите расположиви сили и напорите кои се прават да се спречи ширењето на заразата на ова вирусно заболување кое го пренесуваат комарци, тоа не е доволно, потврдува Спасе Донов. Затоа од денеска во акцијата за дезинсекција на заразените стада се вклучува и локалната самоуправа Кавадарци. Уштина Кавадарци ги известува граѓаните дека на 30 август годинава во раните утрински часове преку надлежните овластени служби ќе изврши авионско запрашување прскање против комарци. Запрашувањето ќе се спроведе во времето од 04 до 09 часот на територијата на град Кавадарци, во Рицко-планинскиот дел од Висорамнината Витачево кон југ до Подкожувските села од Бошавијата и Мрежичко. Прскањето се врши заради спречување на ширењето на болеста син јазик, која се јавува кај крупната стока. Болеста син јазик, според стручните лица, не е воопшто штетна за човекот, но ја загрозува стоката, а еден од преносителите на истата се комарците. За таа цел се информираат граѓаните кои поседуваат пчели на тој дел од општината да превземат соодветни мерки за заштита на пчелните семејства. Во организација на Федерацијата на органски производители на Македонија синоќа во Неготино се одржа презентација на италијанската компанија Seroplast. Нови искуства и можности во земјоделското производство за да може што полесно нашите земјоделци да се справат со проблемите предизвикани од глобалното затоплување и климатските промени за да се намали употребата на хемиски препарати, а со тоа се олесни и преминот од конвенционално кон интегрално или органско производство. Се во интерес на поздравото и органско земјоделско производство, синоќа во организација на Федерацијата на органските производители на Македонија, во Неготино се одржа презентација на италијански компании. Нашите земјоделци на оваа презентација има можност да го слушнат искуството што италијанските компании кои имат постигнато во земјите каде се наоѓаат најголемите лозарски региони и производители на овош и тоа во цела Европа, Австралија, Африка и Америка. Завестите на КТВ, собственикот на Seroplast Никола Борачи изјави. Seroplast постои веќе 35 години, работиме на целиот свет од Азија, Австралија, Чиле, Кина, Јужна Африка, сега дека ше има вино, трпезно грозие. Заштитни мрежи и фолии за грозие, за кайси, за праски, за сите во овошија, затоа што тоа е најнов тренд и заради промената во времето, климата и заради сонцето ги произведуваат најнови мрежи и
најлон за заштита, за да подобрување квалитетот и народот, така што нема да овошките нема да озреат нагло, тогу може да траат 30-40 па до 50 дена. Заштитата стана неопходна во современото земјоделие и Италија како водач во земјоделието сега го шири тоа на секаде на светот, затоа што другите земји само што започна да го развиват земјоделието, Италија веќе тоа се векови го има. И тие сега сака да добросуват глобалниот пазар. Со заштита на покривањето на овошките или на лозијето, трапезното грозије, се продолжува векот на овошките, на озрејането овошије. И сега во новите земји, како што се Јужна Африка и Јужна Америка и Кина, Шпанија, Италија се лидери во производството на заштитни мрежи. Сака да ги освојат тие нови пазари. Во Чиле направиле заштита на цреша, покривање на цреша, на посади со цреша. И во 2011 и после 3 години успеале да ги пласират производите во Азија, во Кина. И сега сакаме да стапиме на македонскиот пазар, да им покажеме на македонските производители која е разликата во заштитените лозија и овошки и незаштитените, покривените и непокривените. Да ја видат директно разликата и ефектот што го имате. Посетиле 4-5 фирми, го виделе теренот, виделе насадите, ја почувствувале климата и за разлика од Италија, Македонија малку посува и потопла клима и сметаат дека има идеални услови да се пласираме во производот. Сака да ги повторат успесите од Чили, од Јужна Африка, со нивниот тим ќе експериментираат и сака да го освојат нашиот пазар. Сака да се работуваат со нас. Од 1. октомври, матичните лекари ќе пропишуваат повеќе лекови на рецепт. Фондот за здравствено осигурување им го зголеми буџетот на лекови од 330 на 400 денари. Бенефитот за лекарите е што послободно ќе можат да пропишуваат лекови без да се плашат дека ќе им биде намалена капитацијата. Изминатиот квартал, околу 300 лекари имале некакво намалување поради прекорачување на лимитот. Повеќе лекови на рецепт ќе пропишуваат матичните лекари. Фондот за здравствено осигурување го зголеми буџетот за лекови од 330 на 400 денари. Новиот правилник ќе важи од 1. октомври. Поместивме многу лекови, ги симнавме од второ и од трето ниво, значи од секундарниот терцијално, да може матичниот доктор да ги препише, се во интерес пациентите да можат веднаш да го добијат лекот. Со самото тоа што го зголемуваме бројот на лекови кои што ќе одат на ниво на матичен, на ниво на препишување на ЕР, во тој случај се јави потреба и на зголемување на буџетот, па заеднички донесовме одлука, сметаме дека 400 денари по бод би била соодветна сума во која што ние би можеле да функционираме без да имаме санкции во однос на намалување на буџетот за препишување на лекови. Од Сдруженијето на приватни лекари велат дека со зголемувањето на лимитот, матичните доктори ќе можат послободно да пропишуваат лекови без страв дека ќе им се намали капитацијата. Во договор со фондот, некои лекови кои до сега мораше да ги одобри специјалист, во иднина ќе ги пропишува матичниот доктор. Дозволено е сега по одредени индикации да може матичен доктор соодветно каде што има гастроезофагеални рефлукси, ако е направена гастроскопска гастроскопија или ендоскопија на пациентот, така да кај тие пациенти да не се малтретират хеликобактер, кој што исто може да се даде соодветно како терапија, кај сите тие пациенти кои што имаат хеликобактер да може да дадеме соодветна терапија и кларитромицинот и други лекови за кои што требаше препорака, заради тоа што матичните доктори се доволно стручни и едуцирани, во интерес на осигурениците да не се малтретираат, да не се закажуваат термини, да не се трошат термините на специјалистите само за препис или за препорака, заради тоа што овие матични доктори се доволно стручни. Од почетокот на идниот месец, Фондот за здравствено осигурување одобрува и користење на породилно боледување за матичните доктори. До сега мораа да вработат замена доколку отсутствуваат повеќе од 35 дена. После овој период, фондот автоматски им ги бришеше пациентите. Значи, до сега ние немавме случај, значи имаше еден поголем вакуум во изминатиот период кога немавме вакви проблеми, но бидејќи 3-4 случаи во Македонија матични реагираат дека ако отиде на породилно, не може да најде собственикот замена, значи а сака секој детето да си го порасне нели до 9 месеци и така заради тоа поднесовме и барање, но битно е дека фондот како институција кој што се грижи за нас и за пациентите веднаш ни ги прифатија барањата позитивно.
Со зголемувањето на лимитот за пропишување лекови ќе се намали и бројот на казнети доктори. Во изминатиот период, повеќе од 300 матични лекари добиле намалување на капитацијата заради поголемиот број на издадени рецепти. 50 високообразовани лица од денеска имаат шанса да добијат работа во МВР. Министерството конкурсот го објави денеска, а 50 мината со највисока оценка од административната проверка ќе бидат ангажирани на неколку работни места во подрачните единици надвор од Скопје. Министерството за внатрешни работи денес објави оглас за вработување 50 лица со високо образование кои ќе бидат ангажирани на работни места во подрачните единици надвор од Скопје. Со огласот се бараат 7 извршители со завршено образование од областта на информатичка технологија, електроника, телекомуникации, автоматика или вештачка интелигенција, 4 од телекомуникации, 12 со завршен природно-математички факултет, од кои 10 насока хемија и биологија, а 2 насока физика. Еден со машински факултет, насока моторни возила, 8 со правен факултет, од кои 3 и со положен правосуден испит, 8 со завршен економски факултет, насока банкарство и јавни финансии и 10 извршители со завршен факултет за безбедност. Обштите услови за пријава на огласот предвидуваат кандидатите да се државјани на Република Македонија, да се полнолетни, да не наполниле 30 години ако прв пат засноваат работен однос на работно место за кое е предвидено високо образование, да се здравствено и психофизички способни и со правосилна пресуда, да не им е изречена казна забрана на вршење професија, дејност или должност. Кандидатите треба да знаат англиски јазик и работа со компјутери. Ќе биде извршена административна проверка на поднесената документација, писмено тестирање, психолошки тест, интервју и здравствени прегледи. Селекцијата на кандидатите ќе се спроведува по пат на тестирање за нивната стручна способност за делот во кој аплицирале. По спроведената селекција, избраните кандидати склучуваат договор за вработување во Министерството за внатрешни работи. По истекот на периодот за стручно осposobување, кандидатите ќе бидат распоредени на соодветни работни места во Министерството за внатрешни работи. Пријавите со потребната документација кандидатите треба да ги достават во наредните 8 дена лично до архивата на МВР на улица Димче Мирчев број 9 Скопје или по пошта со нас до секторот за правни работи и управување со човечки ресурси. Секој работен ден во текот на работното време, односно од 8:30 до 16:30 часот. Православните христијани утре ќе го прослават големиот празник Успение на Пресвета Богородица. Со традиционална прослава Голема Богородица вечерва ќе се слави и во манастирот Свети Никола во Моклиште. Православните христијани утре ќе го прослават големиот празник Успение на Пресвета Богородица, попознат како Голема Богородица. Овој празник е еден од 12-те најголеми христијански празници, а се смета дека на овој ден Богородица, Мајката Божја, преминала од овој на небескиот свет. Според преданијата, Богородица често одела во Еленската гора, молејќи го Господа да ја земе на небото. Нејзините молитви се исполнети кога еден ден кај неа дошол архангелот Гаврил и кажал дека ќе почине за 3 дена. Грмотевици се слушале пред нејзината смрт и се собрале сите апостоли. Собата во која била Богородица почнала силно да сјае, а според преданијата по неа се симнале Исус Христос и ангелите за да ја носат на небото. Таа се смета за заштитник на децата, семејството и бремените жени. Во Македонија, Македонската православна црква и православните христијани овој празник го слават со свети литургии и црковно-народни собири. Вечерва во манастирот Свети Никола во Моклиште ќе се одржи традиционалната прослава, ќе се одслужи литургија, празнувањето продолжува и со општонародниот собир. Празникот Голема Богородица се одбележува и во Полошкиот манастир Свети Ѓорѓи. Од пред неколку години, согласно законот за празниците во Македонија, Успение на Пресвета Богородица во државава се одбележува како државен празник и е неработен ден за верниците од православна вероисповед. Со 30 пристигнати текста за окружен конкурсот за драмски текст, со кој ќе биде отворен новиот Велешки театар.
Заврши конкурсот за драмски текст по кој ќе биде одиграна првата представа во новиот Велешки театар Јордан Хаджи Константинов Джинот. Македонските автори покажале интерес и до крајниот рок на 20 август на распишаниот конкурс пристигнале 30 текста. Според тоа колкав број на текстови стигна, можам да кажам дека имаше голем интерес. Комисијата ги доби делата, сега ги чита, разговара, разменува мислења, а одлуката ќе ја соопшти на пресконференција на 5 септември. Бројката од 30 дела е релативна, може да значи и не. Зависи од тоа што авторите понудиле како текст, како идеја. Би било добро да имаме повеќе квалитетни дела, за еден да се постави како премиера, за другите да разговараме за воиднина, информира директорот на Велешкиот театар Јордан Витанов. Жирито го сочинуваат Васил Зафирчев како председател и членовите Александар Ѓоргиев, Зоран Лјутков, Ненад Витанов, Петар Темелковски. Победникот на конкурсот ќе добие 500.000 денари. Директорот Витанов посочува дека во зависност од карактеристиките на текстот ќе биде одлучено кому ќе му биде понудено да го режира. Тој се надева дека во септември ќе почнат пробите за таа представа, чија премиера би се очекувала до крајот на октомври па до средината на ноември. Времето утре ќе биде претежно сончево, ветровито и со благ пат на температурите. Ќе дува засилен северен и северозападен ветер. Температурата ќе достигне до 34 степен. УВ индексот ќе изнесува 7. Од петок започнува дестабилизација на времето. Се очекуваат локални врнежи од дожд. Почитувани гледачи, тоа беше се што подготивме за ова издание на вестите на КТБ. Ви благодарам на вниманието и пријатна вечер.